Урбан парадокс во Берово. Пат продаден како плац во населбата над Беровскиот манастир. Сега семејството Пашалиски нема прилаз до својата куќа од никаде, бидејќи нивниот сосед си го купил патот како урбанистичка парцела. Отидовме во општина Берово кај градоначалникот Драги Наџински. Го прашавме што е работата и тој ни рече дека да бидеме спокојни, дека патот не може да се запре. Писмото го добивме пред еден месец, а пред две недели дојдоа приватен катастар, го обележаа патот, соседот го загради, го блокираше и не ни дава да минеме до нашата семејна куќа, која е со сите документи, легално. Кои се они да сопрат пати? Че литаме ли ние? Нека ни испратат хеликоптер да литаме, за да може да поминеме. Оти гледа се дека е заграден, не може ни пешки да поминеш. Овие луѓе неколку пати се обратиле и до општината, од каде добиле ветување дека ќе добијат нов пат. Ние добивме известување од градоначалникот дека на нас ќе ни биде обезбеден пат од друга страна. Од тоа место. И дека тој не може да го затвори патот додека ние не добиеме пат од друго место. Но патот, гледате како што е, блокиран е, а патот што треба да минеме ние по него, еве го, можете да го снимате. Нека дојде, ако може некој да помине по него, нека влезе. Стариот пат, според ова семејство и нивните соседи, постоел одамна. Пат постои многу одамна, од свои 60-те години. Јас како сосед, тој пат постоеше. И е постојал од кога сам дошла в Берово. Јас сам 45 години и 6 тука. И е постојал пат. А доле имаме ние 2,5 метра, ние оставиме за пат да минат сите нагоре. Ако го заградим сите, нема кој дека да одим. Од општина Берово информира дека согласно со ДУП од 1992 година, овде наместо пат била предвидена урбанистичка парцела и законски соседот на Пашалиски си го купил патот како парцела, а според новиот ДУП предвиден е нов прилаз, но кога ќе се отвори овој пат, од општината не кажаа.